Вести на Канал 8, добро дојдовте. Кочани и Виница се дел од 40-тината општини во државата, во кои Министерството за земјоделство под закуп на подолг временски период нуди државно земјоделско земјиште со површина до 3 хектари. Пријавувањето на заинтересираните закупувачи е до 10 февруари. Општините Кочани и Виница се вклучени во огласот што веќе течеа го објави Министерството за земјоделство за давање под закуп на државно земјоделско земјиште. Предмет на постапката е земјиштето на кое нема подигнато насади, врз кое не е востановено право на закуп или право на плодуживање. Не се води ниту постапка за денационализација или нема други пречки за доделување на земјиштето под закуп. Површината за која што може еден понудувач самостојно со геодетски елаборат да достави понуда и да ја добие појавниот повик за една, повеќе или дел од катастарска парцела изнесува најмногу до 3 хектари. Според техничката спецификација, најниската почетна цена за закуп што можат да ја понудат заинтересираните за атарот на Кочани изнесува 5983 денари од хектар. На територијата на општина Виница пак најниската понудена цена за закуп изнесува 4919 денари за хектар. Земјиштето во Кочанскиот регион се наоѓа во катастарските општини Лепопелци, Врбица, Прибачево, Мород, Виздолни Подлог, Соколарци, Оризари, Мојанци, Теранци, Видовиште, Жиганци, Грдовци, Уларци, Зрновци, Чешиново, Рајчани и Спанчево. Во Виничкиот регион пак земјиштето што се дава под закуп се наоѓа во катастарските општини Блатец, Калиманци, Грљани, Трсино, Пекљани, Драгобраште, Градец, Липец, Виничка Кршла, Јакимово и Црнкамен. Земјиштето може да се користи за подигање долгогодишни насади оранжерии за период до 30 години. Исто така за долгогодишни насади со лешник до 70 години, за подигање маслинарници до 50 години, како и за други земјоделски култури за поставување пчелни семејства и ливади за период до 15 години. Рокот за користење на земјиштето за брзорастечки дрвја над 700 метри надморска височина е до 30, додека пак за рибници до 20 години. Право на учество на повикот за закуп на земјоделското земјиште имаат домашни физички и правни лица, како и странските правни лица. Рокот за поднесување на пријавите за учество на повикот е до 10 февруари. Заинтересираните земјоделци подетелни информации можат да добијат и на веб страницата на Министерството за земјоделство. 4 лица од Штип и Карбинци се повредени во сообраќајна несреќа што по полнок се случила на патот кон Пониква. Возилото со штипски регистерски ознаки во кое се превезувале излетало од коловозот и завршило во бездна покрај патот. 4 лица се здобиле со потешки и полесни телесни повреди во сообраќајна несреќа што околу 1 часот по полнок се случила на патниот правец од Кочани кон Пониква во близина на местноста Аеродром. Од полицијата ја потврдија сообраќајката, при што информираа дека околу 1 часот било пријавено дека на регионалниот пат Кочани Пониква патничко моторно возило БМВ со штипски регистерски ознаки излетало од патот. При тоа, во несреќата со тешки телесни повреди се здобил 19-годишниот НИ од селото Карбинци, кој го управувал возилото. Со телесни повреди се здобиле неговите сопатници, 21-годишниот ИМ од Карбинци, како и 18-годишната МК и 20-годишната АЈ и двете од Штип. Повредените биле пренесени во општата болница во Кочани, каде што била констатирана нивната здравствена состојба. Извршен е и увид од страна на увидна екипа од полициската станица во Кочани, а поради сериозноста на повредите кај дел од лицата, тие подоцна биле пренесени во клиничката болница во Штип. Комуналното јавно предпријатие Водовод упати апел до граѓаните за рационално користење на водата во зимски услови. Исто така препорачуваат да ги заштитат и водомерите со соодветна изолација. Врз основа на податоците на Управата за хидрометеоролошки работи, од каде се најавуваат ниски температури во текот на предстојниот период, од Комуналното јавно предпријатие Водовод упатија апел до граѓаните за внимателно и рационално користење на водата од водоводната мрежа. Наведено е граѓаните да ги заштитат своите водомери, бидејќи тоа е единствено алтернативно решение, а потенцирано е да избегнуваат непотребно трошење на водата, односно да не ги пуштаат чешмите во ноќните часови.
Препорака е да ги заштитат со соодветна изолација со цел да не дојде до пукање на стаклените водомери. Тие треба да бидат заштитени со одговарачки капак и да бидат целосно суви. Исто така потребно е одржување на шахтите во кои се наоѓаат водомерите. Доколку е настанат некој дефект, граѓаните треба да го пријават во комуналното јавно претпријатие Водовод, од каде екипа ќе излезе и ќе го санира настанатиот дефект. Шаховскиот клуб од Кочани доби нови реновирани простории. Целта е да се реафирмира шахот во Кочани и што повеќе млади лица да се вклучат во клубот. Шаховскиот клуб од Кочани доби нови простории кои се целосно реновирани. Се наоѓаат на старата локација, односно во блокот А, во зградите во трговскиот центар во Кочани. Целта е да се реафирмира шахот во Кочани, имајќи во предвид дека градот во минатите години беше еден од носечките во Републиката во шаховската игра. Собранието на општина Кочани ги додели овие простории кои што сега ги реновиравме, за да во нив љубителите на шахот, шахистите и младите категории на шахисти имаат место каде што ќе може да своето време да го потрошат во шаховската игра, надоградувајќи се секојдневно во истата. Ние на 2 ноември оваа година од една група на граѓани, љубители на шахот, дојдовме до идеја да го реафирмираме шахот во општина Кочани и за таа цел се формирани органи и тела кои што во натамошниот период ќе работат. Целта е да не е само да дојдат тука и да се занимаваат со шах, туку да промовираме млади надежни кадри со цел да продолжат со шаховската игра. Целта на оваа наша програма која што ја донесовме е да се исто така формираат шаховски школи, младински во школите, каде што децата место да одат на други места ќе можат да учат шах да играат и да го користат своето слободно време во една порелаксирана атмосфера и да научат нешто. Идејата е да се привлечат што повеќе млади кадри да доаѓаат во просториите и да играат шах. Ситновски упати и голема благодарност до локалната самоуправа на Кочани, која ги додели просториите, а се заблагодари на одредени општествено одговорни компании од Кочани кои дале допринос за реализација на реновираните простории. Се надева и дека шахистите од Кочани предстојната година ќе учествуваат на општински, регионални и државни надпреварувања. Изведничкиот одред Ластовица од Кочани е организатор на 7-миот зимски едукативен камп што се одржува на Пониква. Младите членови на одредот ги добиваат основните извиднички знаења, а ги совладуваат и вештините за ориентација и престој во планина во зимски услови. Извидничкиот одред Ластовица од Кочани е организатор на традиционалниот зимски едукативен камп што се одржува на Пониква. На кампот учествуваат 60 на извидници, како и 4 старешини. Освен запознавањето со основните извиднички вештини, учесниците имаат и предавања за ориентација и движење во планина во зимски услови. Активностите на СНЕК се реализираат во соработка со стручни лица од Сојузот на извидници на Македонија. Предвидена е и обука по прва помош од страна на Црвениот крст од Кочани. Нашиот извиднички одред Ластовица веќе 7-ми пат традиционално го одржува зимскиот камп на Осогово. Оваа година сме сместени во апартманите Костевски. Со нас водиме 60 извидници, има 4 старешини. Обуките ги вршеа од Сојузот на извидници од Македонија. Имавме практични вежби, активности, нашите водачи имавме. Исто така со практични вежби и активности се запознаа новите извидници кои што ни се приклучија со нови вештини извиднички. Еве Црвениот крст денес имавме презентација со нивни активности, така да ние сме во потполно задоволни како се одвива зимскиот камп и се надевам дека и понатаму ќе продолжиме со оваа убава традиција и дека ќе придонесеме за развојот на младите луѓе, која всушност и суштината на извидништвото, да го организираме неформалното образование со тоа што ќе придонесеме во нивниот ментален, физички развој.
Зимскиот извиднички камп на Пониква трае 4 дена и тој е дел од годишната програма за работа на извидничкиот одред Ластовица. Учеството на кампот е можност за младите извидници што подобро да се подготват за учество на така наречените хајкови, што ќе се одржат на планинските предели во државата. Почитувани, тоа беше се што ви подготвивме за ова издание на вестите на Канал 8. Следете ни на нашата веб страница kanal8.mk. Довидување.